Колега, од толку што е достапен договорот и од толку што е транспарентна таа отворена понуда, таа отворена понуда беше за да ни го прераскажат договорот Артан Груби и Димитар Ковачевски. Не благодарам. Нивна обврска е да ни го достават тука како пратеници да го видиме, за да знаеме што гласаме. Вие гласате на слепо закони. Јас нема да го гласам тоа. Вие гласате на слепо. Нивна обврска е да го достават, а не да го прераскажат. Не благодарам, не сакам приказни од Артан Груби и од Димитар Ковачевски. Ако знаете да пресметате, во Законот за работни односи добро стои. На секој работник му следува 12 часа одмор и 24 часа во текот на една недела. Пресметајте колку останува, тоа се 72 часа. И не можат работниците со согласност да се откажат од правото и да станат робови. Тоа треба да го знаете. Не може со согласност да стани некој роб во